На претстојната седница на Советот на град Скопје ќе биде разгледуван предлог за изменување на буџетот на град Скопје за 2018 година, со кој е предвидена рационализација на трошењето на буџетските средства. Во таа насока, буџетот на градот за 2018 година ќе биде намален вкупно за 27 милиони денари, наместо предвидените 4 милиарди 254 милиони денари. Град Скопје во текот на 2018 година со овој ребаланс планира да потроши вкупно 4 милиарди 227 милиони денари. Овој ребаланс е подготвен согласно усвоениот прв квартален извештај за извршување на буџетот на град Скопје за 2018 година. Во ребалансот кој ќе се гласа на 20 јуни, најголемите промени во вкупните предвидени средства се однесуваат на секторот за комунални работи, каде е предвидено зголемување на средствата за 67 милиони 150 илјади денари. Како и за секторот за сообраќај, каде е предвидено намалување за 104 милиони 850 илјади денари. Во делот на комуналните работи, најголемото зголемување се однесува на реконструкција и подигнување на јавното зеленило, каде се предвидени дополнителни 40 милиони денари. За расчистување на диви депонии предвидени се дополнителни 5 милиони денари. Во делот на капитални расходи од областа на урбанизмот, предвидени се средства кои претходно не беа предвидени, а се однесуваат на изградба на улица Ленинова, реконструкција на булевар Никола Карев, изградба на улица Боца Иванова, изградба, одржување и реконструкција на улица Братворска, улица Македонско-косовска бригада, Андон Димитров, Живко Фирфов, како и изградба, реконструкција и одржување на мали плоштади. Во измените на буџетот предвидени се дополнителни 15,5 милиони денари за основачки влог за новото АД за енергетски дејности, со која граѓаните на Скопје ќе добијат брзо и ефтино приклучување на системот за топлинска енергија, како и започнување на процесот за гасификација на Скопје.